Prespalent 2021. Celo leto zabava, umetnost i poezija, sport i rekreacija, kultura i edukacija. Оваа сабота дојди во Љубојно, вкуси ја традиционалната храна и уживај во поезијата на поетри Слем Македонија заедно со настапите на Дженгис Ибраем и Перија. А на 11-ти во недела, на плажа Сливница, те очекува забава со Даци Александар и единствениот Владо Јаневски. Преспалент, нашата убава земја.